Vesti na kanal 8. Dobar den. За 36 правачиња е намален бројот на запишани деца во Кочанските училишта во однос на минатата година. Трендот на иселување на младите во странство значајно се рефлектира на бројот на новородени деца, а со тоа и на правачињата. Годинава во училишните клупи во Кочани ќе седнат 334 правооделенци. 334 е бројката на запишани правачиња во основните кочански училишта за учебната 2016-2017 година. Со оглед на бројот на иселени цели семејства во странство, бројката е задоволителна, истакна Голубинка Георгиева од секторот за образование во Општина Кочани. Лани во кочанските основни училишта биле запишани 36 правачиња повеќе од годинава, односно 370. Предминатата пак најмалку правачиња, тоест 321. Тоа покажува дека од година во година бројот на нови правачиња опаѓа и дека трендот на иселување на младите се рефлектира на бројот на новородени деца, а со тоа и на правачињата. По училишта состојбата е следнава. Во основното училиште Свети Кирил и Методи има запишано вкупно 128 правачиња. Од нив 15 се во село Подлог и 3 во село Бели. Во основното училиште Малина Попиванова запишани се 67. Во основното училиште Никола Карев 63 правачиња, од кои 13 во Тракање и 5 правачиња во подрачното училиште во село Градовци. Во основното училиште Раде Кратовче 56 и во основното училиште Крсте Петков Мисирков во Оризари 21 праваче. Директорите на училиштата во главно задоволни од бројката на запишани правачиња. Со оглед на ситуацијата во нашата држава воопшто, знаеме дека проблемот е иселувањето на младите. Бројката требаше да биде поголема, меѓутоа младите се претежно иселуваат во Германија. Согледувајќи ги нашите уписи, имаме многу дечиња кои се иселени во Германија, што значи со бројката да речам дека сме задоволни. Ќе имаме оформено 3 паралелки. И покрај субвенционирањето на мајките за трето дете, сепак, заради финансиски недостатоци, поголем број млади брачни парови се одлучуваат да останат со по едно дете. По неколку месечната забрана започна со работа сточниот пазар во Облешево и повторно е отворен за продажба на добиток. За сточарите да ја продаваат својата стока, потребно е со себе да понесат сертификат и потврда за вакцинација на добитокот. Сточниот пазар во Облешево ја започна својата работа со прифаќање на добитокот од сточарите кои истиот го понудија на продажба на трговците. Од пред 3 месеци со појавата на болеста јазлеста кожа, со одлука на Републичката ветеринарна инспекција, сточниот пазар беше затворен за продажба на секаков вид добиток од регионот. Со ваквото неработење направена е голема материјална штета како на комуналното предпријатие кое стопанисува со пазарот, така и на самите сточари, истакна Стефчо Николов, директор на комуналното јавно предпријатие од Облешево. Пазарот од текот на вчерашниот ден повторно е отворен за продажба на добиток, со што е симната забраната за негово работење. Николов истакнува дека доколку сточарите сакаат да продаваат своја стока на пазарот во Облешево, ќе треба со себе да понесат сертификат и потврда за вакцинација на добитокот, која не треба да биде постара од 28 дена од последната вакцинација кај добитокот. Сточниот пазар во Облешево го користат трговци од регионот и пошироко, а доаѓаат и трговци од соседно Косово и Србија. Во сообраќање на несреќа што се случила кај железничката станица Соколарци, со телесни повреди се здобило едно 24-годишно лице. До несреќата дошло кога патничкиот воз што се движел во правец на Кочани удрил во автомобилот што го управувало момчето. Единствениот воз што се движи по железничката пруга кон Кочани доживеал судир со патничко моторно возило што преминувало преку регуларен сообраќен премин. Несреќата се случила изутрината околу 4 часот, кога во близина на железничката станица Соколарци, возот кој се обраќал од Скопје кон Кочани, удрил во автомобил Рено Лагуна со кочански регистарски ознаки, а управуван од 24-годишниот ДД. При тоа, возачот се здобил со телесни повреди, пошто е префрлен во Кочанската обшта болница. Исто така, од ударот кај автомобилот е направена поголема материјална штета, додека локомотивата на возот поминала со помали оштетувања.
Со оглед што во непоседна близина се наоѓа железничката станица, возот се движел со намалена брзина, поради што се избегнати и посериозни последици. Инаку, преминот кој е во близина на селото Чешиново не е обезбеден со рампа, но доволно е обележан со соодветна сообраќајна сигнализација како предупредување за возачите. Најверојатно се работи за момент на невнимание токму во времето кога возот се приближувал кон железничкиот премин. На местото на несреќата службени лица направиле увид, поради што железничкиот сообраќај во тој период и бил во прекин. Дури околу 8 часот и 30 минути, возот пристигнал во Кочанската железничка станица, пошто сообраќајот е нормализиран. Се запали и комуналната депонија кај селото Лески, на која предпријатието Солидарност го депонира отпадот од Виница. Во локализирањето на угнот учествувале виничките пожарникари, но необходна е акција за затрупување со земја, за да се спречи повторното палење и загадувањето на воздухот. Густ чад ја прекри и околината на виничкото село Лески, во чија близина се наоѓа општинската депонија за комунален отпад. Во вторникот препладнето на локацијата избувнал пожар како резултат на палењето на органските материи во отпадот, а потоа чадот се проширил кон запад по падините на подножјето на Плачковица. При тоа целосно ги прекри населените места од тој регион и стигнал дури до општина Карбинци. Според информациите од командирот на територијалната противпожарна единица од Виница, Станко Спасов, практично целата депонија е запалена и на повеќе места се забележуваат високи пламени јазици што излегуваат од отпадот. Пожарникарите интервенирале со расположивата механизација и со предизвикување контрапожар успеале огнот да го задржат во рамки на депонијата. Гаснењето со вода е неефикасно поради специфичноста на пожарот. Станков рече дека необходно е за целосно задушување на огнот да се изврши затрупување на запалените делови од депонијата со земја, со што ќе се оневозможи пристап на кислород и ќе се спречи горењето на пластиката, хартијата и другите лесно запаливи отпадоци. За сега пожарот е под контрола и не се дозволува негово проширување надвор од кругот на депонијата, со оглед што во непосредна близина има поголеми површини со сува трева и ниско стеблеста шума. За целосно обезбедување и спречување на повторното избувнување на огнот, потребно е да интервенираат и надлежните од општината и од комуналното предпријатие Солидарност, односно со дополнителна механизација да се донесат поголеми количини земја за да се санира состојбата и се намалат опасностите од ново палење на отпадот. Ова не е прв пат депонијата кај Лески да гори и од неа да се шири густ чад, но со својата местоположба и присуството на запаливи материи, таа е потенцијална опасност за поголеми пожари во околината, уште повеќе за загадувањето на животната средина. Во Кочани ќе се реализираат нови форуми во заедницата. Со оваа програма, Општина Кочани добива 825 илјади денари, наменети за организирање форуми кои представуваат подршка на општините и вклучување на граѓаните во донесувањето одлуки на локално ниво. Општина Кочани во изминатите три години успешно реализира проекти од форумите во заедницата, преку кои се решени неколку значајни инфраструктурни проблеми во градот. Во бунарскиот систем кај Градовски Орман, откаде што Кочани се снабдува со здрава вода за пиење, со средства од Швајцарската конфедерација, а во рамките на форумите во заедницата, е изграден и пуштен во потреба нов бунарски систем со над 35 литри вода во секунда, а се реновирани и неколку паркови и зелени површини во повеќе делови на градот. Оградено е училиштето Свети Кирил и Методи. Градоначалникот на Општина Кочани Ратко Димитровски во почетокот на месец јуни го потпиша договорот со Швајцарската агенција за развој и соработка преку амбасадата на Швајцарската конфедерација за програмата Форуми во заедницата, што ќе се реализира во Кочани од септември оваа година па се до февруари идната година. Со оваа програма Општина Кочани добива 825 илјади денари наменети за организирање форуми кои представуваат подршка на општините и вклучување на граѓаните во донесувањето одлуки на локално ниво. Ова ќе значи вклучување на граѓанската заедница, како што имаше и досега. Вклучувањето на граѓаните во форумите ја означува комуникацијата со нив, како и транспарентноста во работењето. Се очекува сите граѓани да се вклучат во форумите, за да може буџетот за 2017 година што потранспарентно да биде донесен. На форумите граѓаните учествуваат давајќи бројни предлози за приоритетните проекти, од кои потоа дел се реализираат.
Во изминатите години Кочани реализираше и заеднички проект со Општина Пробиштип за комунално уредување на спортско-рекреативниот центар Пуниква, со изградба на улица со тротоари, која се протегаше од паркингот до манастирот Свети Василиј. Се уредува црквата Свети Атанасиј во Ризари. Потпорните ѕидови ќе бидат целосно обновени, а од западната страна, од кај Оризарска река, со очистењето на просторот од грмушки и дрвја, ќе биде направен влез до самата црква. Во една од најстарите цркви во Кочанскиот крај, црквата Свети Атанасиј во Оризари, продолжува надворешното уредување и фреско сликањето на внатрешниот дел. Црковниот одбор во првата фаза од обновата на црквата целосно ја смени фасадата, го поплочи дворот и започна со фреско сликањето на страничниот дел од внатрешноста на истата. Конкретно се работи за окружување на подпорните ѕидови кои се во фаза на распаљање. Целта ни е сега сето тоа да го средиме. Значи тоа ќе биде една акција во собирање на камења, изидување, подигнување на ѕидови, правење на каскади. Значи некои делови стари кои се веќе старите вециња да ги отстраниме, да заличи малку на пувава средина. Ќе биде тоа и скали поставени. Иванов додава дека ќе проложи и фреско сликањето на внатрешниот дел на црквата до нејзино целосно завршување, зашто има голем интерес за донирање на икони од иселеници од Оризари кои живеат или се на привремена работа во европските држави и Австралија. Инаку, црквата посветена на Свети Атанасиј е градена во 1848 година, потоа делумно разрушена за да биде повторно изградена во 1876 година, а фреско живописена во таванскиот дел од страна на тајфата на Исаија Макаровиќ од село Гари Дебарско, кој со својата тајфа престојувал во Кочанско. Од 55-те икони колку што се наоѓаат во црквата во Оризари, 17 се наоѓаат во регистарот на регистрирани икони на Заводот за заштита на спомениците на културата во Македонија. Завршија хуманитарните акции за помош за настраданите од поплавите. Собрани се вкупно 20.068 денари донации од граѓаните и близу 1000 парчиња конзервирана храна. Организаторите на акциите за собирање помош задоволни од одзивот на граѓаните. Вкупно 20.068 денари се собрани од хуманитарните акции што се организираа во периодот од 8 до 11 август. Пунктот за донации за настраданите семејства од поплавите во Скопје и Тетово беше поставен на градскиот плоштад во Кочани од понеделник до четврток од 12 до 16 часот, како и дополнителниот пункт во Трговскиот центар, каде што волонтери на Црвениот крст примаа парични донации од граѓаните. Собраните парични средства се префрлени на Фондот за солидарност. Заинтересираните граѓани и правни субјекти може да донираат на отворените телефонски бројеви 143-400 на сите мобилни оператори и на отворената жиро сметка Фонд на солидарност на Црвен крст на Република Македонија. Сакам да напоменам дека планирано е сметките да бидат отворени 15 дена од првичниот ден на отварање на сметката, тоа е 7 август, а дополнително ако постои заинтересираната страна на правните субјекти и граѓаните за донирање на парични средства, рокот ќе биде продолжен. Би сакал да напоменам дека собраните финансиски средства ќе бидат пренасочени кон граѓаните кои се погодени од поплавите, согласно со направените проценки од овластени комисии кои моментално действуваат на терен. Локалната самоуправа на Кочани во соработка со Општинската организација на Црвен крст и невладината благородна мисија, изминатите денови ја завршија собирната акција, при што излегоа со извеште за собраните донации. Покрај парични средства, граѓаните донираа и материјална помош, продукти што се необходни за настраданите семејства, при што собрани се 952 парчиња конзервирана храна и 20 килограми разни прехранбени продукти, како и 66 парчиња нова облека, 4854 литри вода и 40 килограми средства за дезинфекција и хигиена. Освен граѓаните, поддршка во собирните акции дадоа и над 10 фирми од Општината. Организаторите на акциите за собирање помош, невладините здруженија и општинските организации на Црвен крст задоволни од одзивот на граѓаните. Со тоа, тие уште еднаш ја покажуваат хуманоста и подготвеноста да му се помогне на секој кој е во неволја. Заврши користењето на средствата од ИПАРТ 1 програмата што Македонија ги добива како финансиска подршка од европските фондови.
Сепак, програмата ќе продолжи и во наредниот период, а огласите за ИПАРТ 2 се очекува да започнат да се објавуваат во септември. И официјално завршува рокот во кој се користат средствата од инструментот за предпристапна помош ИПАРТ 1 програмата на Европската Унија, што македонските општини ги користат за развој на руралните региони. Според официјалните податоци, остануваат да се доработат уште последните барања и во текот на септември да започне објавувањето на огласите од ИПАРТ 2. До сега користењето на европските фондови во практиката овозможи искуство за македонските земјоделци како повеќе да аплицираат за кофинансирање на нивните инвестиции според европските стандарди. Во текот на 5 години, колку што реално се спроведуваше програмата, беа објавени 12 јавни повици на кои аплицираа повеќе од 3000 баратели. До сега исплатени се 7,4 милиони, а до крајот на рокот се очекува да се исплатат уште 11 милиони евра за ИПАРТ корисниците. Сепак, од средствата доделени преку програмата, Македонија искористила околу 15% од вкупно планираните. Што се однесува до ИПАРТ 2 програмата, се најавува дека ќе има олеснување во критериумите за пријавување. Исто така, треба да се зголеми и кофинансирањето од 50% на 60% за подршка на примарното земјоделско производство и на 65% за малите бизниси во руралните средини. Со вториот дел од програмата на Македонија и стојат на располагање 60 милиони евра, што значи дека буџетот е за околу 20 милиони евра помал во однос на ИПАРТ 1 програмата. Од Министерството за земјоделство упатија и апел до прехранбената преработувачка индустрија да пројави поголем интерес за европските фондови. Со прогнозата за времето ги завршуваме и овие вести на Канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. Довидување.